Почитувани граѓани, почитувани новинари, добар ден. Владата, предводена од СДСМ, ги утврди измените и дополнувањата на Законот за здравствена заштита. Со измените се предлага цените во приватните болници да бидат изедначени со референтните цени утврдени од Фондот за здравствено осигурување. Преку овие измени, трошоците за диагностицирање и лекување на ковид пациентите ќе се движат од 40.000 до максимални 305.000 денари. Ваквото регулирање на цените во време на пандемија е неопходно, за да не се доведеме во ситуација приватните здравствени установи да останат недостапни за огромно мнозинство на граѓани во нашата земја. Овие чекори се преземаат за да се овозможи здравствените услуги во приватните болници да бидат подеднакво економско достапни за сите граѓани, со што ќе се заштити јавното здравје и економските интереси на нашите граѓани. Покрај ова, со предложените законски измени е предвидено и користење на ресурсите на приватните болници доколку условите го наложуваат тоа согласно состојбата предизвикана од ковид пандемијата во име на заштитата на јавното здравје и се забранува преземање на здравствени работници од јавното здравство од страна на приватните здравствени установи. Истовремено, предвидени се и измени во делот на глобите за прекршоци, доколку приватните здравствени установи не постапуваат согласно законските одредби. Измените на Законот за здравствена заштита во Собранието наскоро ќе се најдат пред пратениците во Собранието. Како парламентарно мнозинство ги повикуваме сите пратеници да ги поддржат овие измени, со кои цените за третман на пациентите во приватните болници ќе бидат финансиски поиздржливи за сите граѓани. СДСМ како одговорна партија останува посветена на заштитата на јавното здравје, на брзо надминување на пандемијата од коронавирусот и унапредување на здравствениот систем, кој цела година води безпоштедна битка против невидливиот непријател. Продолжуваме со носење мерки и политики кои унапредуваат здравствената заштита на сите наши граѓани. Ви благодарам.